Сообраќајното воспитување на младите во образованието е долгорочна и една од најефикасните превентивни мерки за побезбедно вклучување на младите во секојдневните сообраќајни токови. Паралелно со развитокот на основното образование, почнувајќи од 1962 година, се развива и сообраќајно-техничкото образование и воспитување. Сообраќајното воспитување можно е и се остварува само преку едно добро организирана, усогласена и координирана акција на сите општествени фактори околу подигање на сообраќајно-техничката култура и морално-етичката совест на учесниците во сообраќајот. Една од многобројните акции кои се чинат на овој план се и надпреварите од областта на сообраќајот во основните и средните училишта, популарниот пионерски семафор и сообраќајно-техничката култура на младите. Овие надпревари се организираат секоја учебна година по иницијатива на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата. Поради психофизичките особености на децата, тие се најзагрозената категорија на учесници во патниот сообраќај. На планот за поголема нивна заштита во сообраќајот, факторите што работат на напредување безбедноста во сообраќајот превземат разновидни мерки. Во склопот на тие мерки се посебно за истакнување надпреварите пионерскиот семафор и сообраќајно-техничката култура на младите во сообраќајот. Првата манифестација пионерски семафор се одбива во средините на основните училишта, а втората во средините на средното насочено образование. Овие манифестации се усталени и на повисоко ниво, односно почнуваат од одделенијата во училиштата, потоа на ниво на училиштата, доваѓаат на ниво на општини, на ниво на републиката, понатаму на ниво на федерацијата и на меѓународен план. Нивното основно обележје е масовноста. Во нашава република непосредно во тие надпревари се опфаќаат по околу 300.000 ученици. Покрај тие што непосредно се опфаќаат на манифестациите кои јавно се манифестираат во населените места, присуствуваат и уште неколку стотици граѓани, така да со тоа масовноста е далеку позастапена. Потоа тие придонесуваат за поттикнување на одделни фактори кои работат на безбедноста во сообраќајот. Во тие манифестации се ангажираат скоро сите субјекти во системот на општествената самозаштита во сферата на патниот сообраќај. Оваа година Републичкиот надпревар пионерски семафор за 8-годишните училишта се одржа во Гостива. Во надпреварите учествуваа представници од сите општини во републиката. Бранислав Србиновски е еден од организаторите повеќе години на овие пионерски надпревари, односно пионерскиот семафор. Што значи всушност овој надпревар за пионерите? Ова манифестација која што е традиционална и доста масовна, во прв ред значи поголемо ангажирање на полето на сообраќајното воспитување, само тој на сообраќајната превентива. Она што во училиштата се работи низ наставните и во наставните активности на полето на сообраќајната безбедност, овде доваѓа до израз, макар да овие манифестации имаат надпреварувачки дух, сепак интенциите на сите фактори, посебно на Советот за безбедност на сообраќај, да низ една масовност која што се реализира во училиштата, се дојде до овој квалитет на оние мал број учесници од општините што овде се појавуваат, но затоа една маса, плејада на млади кои што се запознаваат со основните правила и прописи и кои што се активисти и активно вклучени во училишните и предучилишните надпревари. Кога сме веќе кај масовноста, дали тоа значи дека навистина од квантитетот произлегува квалитетот или имаме и спротивни случаи? Видете, овде не се работи за некој квалитет, некој надпреварувачки квалитет, овде се работи за една воспитна акција, од која што воспитна акција се бираат најдобрите. Целта, како што реков, е да се младите оспособат за активно вклучување во сообраќајот. А оние што овде навистина постигнуваат резултати, тие имаат можност да се јават и на на сојузните надпревари, односно понатака имаат можност и на меѓународни надпревари. Меѓутоа, мораме да напоменеме дека ова манифестација која што долго време се организира, свесни сме и сведоци сме дека формите и содржините некако остануваат исти и на тоа поле не само организаторот, не само носителите на овие активности, него и самите наставници ќе бидат приморани да
дадат свој придонес во изнавоѓање на некои нови содржини кои што ќе значат и нов квалитет во оваа манифестација. Дали има новини оваа година? Новини во самиот надпреварувачки дел нема, меѓутоа во манифестацијата има, а тоа се разни изложби, проекции кои што ја пратат оваа манифестација, изложби на фотографии, изложби на цртежи, кои што секако значат и едно скренување на вниманието на посетителите на оние проблеми кои што се јавуваат во сообраќајот, а во кои што проблеми, односно во кои што лоши случаи, во кои што несакани моменти најчесто се навоѓаат најмладите како учесници во сообраќајот. Големиот број нови тестови кои што се реализирани, кои што се поделени, низ кои што се тестирани самите учесници, а тоа се преку 150.000, можда и 200.000 теста во основните училишта, значат една проверка на знаењата од оваа област. Секако дека при компонирањето на истите се консултирани стручњаци кои што работат на оваа проблематика од Заводот за школство и се настојува во еден заеднички контакт, во едно заедничко содействување да се изнајдат некои содржини, некои теми кои што ќе одговараат на возраста на децата, заради тоа што низ овие тестови се опфаќа деца од 2 па до 8 оделение, према тоа истите се прилагодуваат на соодветните возрасти. Значи не се истите тестови за сите возрасти, меѓутоа има и... Не се исти, него имаме за 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8 и посебни тестови за општинските, односно градскиот надпревар во Скопје и за републичката манифестација. А што значат надпревариве општинскиве, републичкиве за самото зближување другари? Па ова што овде што имавме прилика да го видиме, што децата се распоредени, сместени по своја другарчина, значи уште една можност за едно запознавање, за едни поблиски контакти, за едно другарување, за едно заедништво кое што ќе значи понатака можност да тие контакти продолжат не само на вакви средби, него и во секојдневниот живот. Нови пријателства, нови другарувања. Со какви спомени ќе си заменат од учесниците зависи и од организацијата. Каква е организацијата? Видете, спомените најповеќе се сврзани со постигнатите резултати и со објективноста во оценувањето. Ние како комисија се трудиме да тие бидат навистина на ниво, да нема замерки, а секако дека домаќинот направи доста напори да им пружи на надпреварувачите, на нивните наставници, на сите гости неколку дена пријатен престој во нивниот град. Ќе ни се представиш ли од каде си? Јас сум од општината Гостивар, А твоето име? Сани Демири. А дали беше ти најдобар во училишните надпревари и во општината за да дојдеш на републичкиот надпревар? Да, јас бев и во училишните напревари и во општинскиот напревари бев најдобриот. Кој работеше со тебе за надпревари? Со мене работеше мојот наставник, Джеват Керала. А што мисли за надпревариве? Што значи за тебе тие? За мене значи многу успех во животот. Еден чекор понапред ми значи. А дружењето? И дружењето со новите другаринчиња од другите крајња на Македонија. Имавте гости вие кај вас. Да, има. Што значи тоа за тебе? За мене познавање на пријателот многу ми се значеше во животот. Дали сите ученици поминаа низ тие надпревари? Да, сите. А колку време работеше пред надпреварите наставникот со вас? Пред да почнете за надпревар да се такмичите? Пред почнењето за републичкиот напревар почнавме да се спремаме 2 недели. Ќе ни се представиш ти? Јас сум Шалевски Драгил од едно градче сместено во планинскиот предел Пехчево. А која општина ја представуваш? Ја го представувам во општината Берово. Таму се такмичевме на општински надпревар и јас бев таму прв, најдобар Поединечно. поединично. И сега ја представуваш општината Сега и ја- републичките надпревари? Ја представувам општината на републички надпревар. Што значат за тебе надпревари? Ова значи голем успех и нови прописи да познавам. Покрај успесите са другарувањето нешто и за новите Да. пријатели стекнати да ни кажете дали запознавте некои нови Ние другарчиња? запознавме нови другарчиња, па мислам и другарки и мислам да се допишуваме. Значи тоа значи да се допишуваме и ново. Се уште вие не учествувавте на надпреварите. Да. Каков успех очекувате? Јас очекувам добар успех и мислам да постигам нешто што сум дошол овде, да земам некоја награда.
А наставникот што работеше со вас за сообраќајните правила, дали работевте континуирано низ целата година или на крајот пред надпреварот се работевте малце позасилено, а пред тоа не? Ние работевме, се спремавме скоро 2 недели секој ден по 1 сат за републичкиот надпревар. А пред да поминат училишните надпревари, дали работеше наставникот за сообраќајните правила и Пред да процеси? поминат училишните надпревари, ние работевме секој ден скоро 1 месец по 2 часа. Јас се викам Короско Скилија, ученик сум во основното училиште Денчи Дановски Мавро Вјано. Ја представуваш исто општината И Гостивар? јас ја представам општината Гостивар, која еве денеска учествува на овој републички надпревар. Што мислиш ти, што од надпреварот доби? Од надпреварот јас мислам дека добив нов чекор кон сообраќајот, познавањето на сообраќајот, неговите прописи, а воедно и новите познанства со нашите другарчиња од цела Македонија. Најдобро пласираните четворица Денис Колев од Гевгелија, Симовски Жарко од Македонски Брод, Тони Цонев од Делчево, Михајлов Здравко од Крушево, ќе ја представуваат нашата република на сузните надпревари, што овој месец на 17 и 18 ќе се одржат во Тиват. Исто така, во Тетово минатата недела се одржаа републичките надпревари од областта на сообраќај за средните училишта, сообраќајно-техничка култура на младите. Надпреварите започнаа со решавањето на тестови од областта на сообраќајните правила и прописи. Утредента, рано изутрина, надпреварувачите продефилираа низ градот, а потоа на полигонот за вешто возење ги покажуваа своите вештини со велосипедот со помошен мотор. Од полигонот надпреварот продолжи низ улиците на Тетово. Надпреварувачите се вклучија во нормалните сообраќајни токови, а судиите будно ги следеа и бележеа нивните поени. Општинската конференција на народна техника во Тетово е еден од двигателите на сообраќајно-техничката култура и ширењето на оваа култура, особено во училишната средина и тоа во предучилишното, основното и средно насоченото образование. Така да во низа манифестации на овој план беа вклопени некаде околу 32.000 ученици во нашата општина и постигнати се навистина солидни резултати. Една масовност и еден квалитет кој што беа израз на една повеќе годишна и перманентна работа на сите просветни работници, а посебно на оние ентузијасти кои што работат посебно во оддалечените училишта на нашето подрачје. За одбележување резултатот што го покажаја учениците од Основното училиште 29 ноември во село Седларево, едно од најоддалечените училишта во нашето подрачје, кои што иако не знаат што е тоа пешачки премин, сообраќајници и така натаму, на тестовите покажаа навистина солидни резултати. Нашите активисти преку организирани предавања, филмски проекции и пригодни предавања од оваа област се вклопија во севкупните настојувања за изведување на манифестациите во рамките на Меѓународната година за поголема безбедност на сообраќајот, за што ни сведошат нели и активните, да речеме, учества на сите овие ученици на општинските надпревари. Одржани се одделенски, училишни и општински надпревари во рамките на пионерскиот семафор и се надеваме дека оваа повеќе годишна традиционална манифестација се повеќе и повеќе ќе ги активира сите кои што работат со младите, со цел да имаме се поголема и поголема безбедност на сообраќајот, а општинската конференција со својата секција за сообраќај во овие месеци кои што претходат во рамките на оваа година ќе формира истурени секции во поголемите селски населби кои што се на патишта како
во селото Теарце, Грубшин, Боговине и така натаму. Со нас е победничката екипа од 14-тите републички надпревари сообраќајно-техничка култура на младите. Тоа се екипа од општина Газибаба, кои што ги освоија воедно и првите места од надпреварите. Тука е и првиот представник, односно првопласираниот, кој што од 1000 можни бодови имаше 1000. Што значи за тебе оваа победа и како успеа? Па, победата за мене значи пред се една голема, мислам, задоволство, гордост моја, што ќе можам да представам нашата република на сојузните надпревари кои ќе се одржат во Тиват на 16, 17, 18 мај година. А колку работа требаше да се постигне овој резултат? Треба стварно напорна работа пред се, вежбањето, возењето. Колку време вежбаше ти? Прилика негде околу 2 месеца. Континуирано? Континуирано 2 сати дневно. И тестови решавање се. Вие сте исто така и ученици на средното училиште Елисија Поповски Марко, кој што е на некој начин сте потенцијални сообраќајци. Дали тоа е и амбицијата што вака се зафативте? Па апсолутно, доколку не е постоела љубов кон ова сега што го постигнавме воопшто кон сообраќајните прописи и безбедноста сообраќајот, сигурно дека немаше пред се да бидеме вклучени во ова, а сега и наградени за таа наша работа. Дали едната професија би сакал да ти биде сообраќај? Па гордост да се биде припадник на органите за внатрешни работи, а сега дали ќе биде припадник на сообраќајната единица или припадник на другите служби во органите за внатрешни работи, тоа нема многу голема разлика. Пред се важно сме во органите за безбедност. Исто така, вие двајца имавте минимални грешки. Како успеавте у тоа и колку работевте и кој работеше со вас? Па, како што кажа другарите заедно со нашиот водач Благоје, ние долго време, мислам се, одреден период се подготвувавме за овој надпревар, така што и ги постигнавме, се разбира, саканите резултати. За разлика од моите другари, малку сме послаби, али сепак сме задоволни со нашите резултати. Колку време работиш? Па заедно со другарите, исто 2 месеца. Со нив е и нивниот ментор, кој што постојано и континуирано работеше во текот на целото нивно припремање. Што ќе ни кажете каква беше нивната работа и на што се должи овој успех? Па, покрај останатите секции кои работат во училиштето, кај нас работи и сообраќајната секција. Сообраќајната секција си има своја програма во која што покрај другото е предвидено и припремањето на учениците баш за овие манифестации. Секцијата како секција има во својата програма зацртано и тоа да зема учество во месеците на поголемата безбедност на пешаците и велосипедистите. Понатаму зема учество на надпреварите кои се одржуваат во градот, како што се 11 октомври, 13 ноември, оно ридско-брзински трки, во однос на обезбедувањето на тие трки и други манифестации кои се во врска со сообраќај. Посебно кога се однесува за резултатите кои се постигнати. Мислам дека да се постигнат едни такви резултати потребно е на континуирана работа од почетокот на годината до самите манифестации. Тоа не значи дека е крај, тоа се работи до крајот на годината. Но интензивна работа, која што стварно се припрема за надпревари, мислам да се тоа ова после полугодие. Додека до полугодие ние не работиме со екипа, него работиме со повеќе екипи. Например, секој клас има своја екипа и така да на крајот од тие надпревари у училиштето кои се изберат тие најдобри, па тие најдобри се спремаат за надпреварите на општински, па после тоа на републички надпревари. Дали не мислите дека малце е неправедно затоа што на некој начин ова училиште е специјализирано, да кажеме, за работа на овој план и така? Повеќе меѓу водачите овдека на надпреварите се спомнува такво нешто, меѓутоа сметам дека припадникот наш ние не го спремаме за сообраќаец. Потенцијални сообраќајци се, но ја мислам дека сообраќаец би требало да се такмичи и надпреварува сообраќај, а не по медицина или биологија или математика.
и затоа сметам дека тоа се ученици од средни училишта и би требало подеднакво сите да се третираат. Содржините нивни покрај од областта на безбедноста во патниот сообраќај, особено кај втората манифестација сообраќајно-техничката култура на младите, тие се надпреваруваат и од други области, така да одговарат на тестови од областта на прва помош, етиката и моралот во сообраќајот, познавањето на сообраќајните прописи, сообраќајната географија, општонародната одбрана и општествената самозаштита и други. Ефектите од ваквите манифестации се повеќекратни, не само на планот за поголема безбедност, кои ефекти се гледаат преку подигање нивото на сообраќајната култура кај непосредните надпреварувачи, па и кај пошироката околина, ами во поглед на зближувањето на децата на ниво на нашава република и на повисоко ниво и така натаму. На надпреварувачите кои во надпреварот сообраќајна техничка култура на младите, на тестовите за познавање на сообраќајните прописи ќе покажат позитивен резултат, органите за внатрешни работи им здават возачка потврда како документ што им дава право на управување на велосипеди со мотор, мотокултиватори и работни машини. Зголемениот промет на моторните возила, особено во градските населби, се повеќе ја намалуваат пропусливоста на патиштата и улиците, кои стануваат претесни и заради тоа заканувачки влијаат на учесниците во сообраќајот. Меѓу нив и покрај тоа што според сообраќајните правила и прописи, пешаците се сметаат за равноправни учесници во сообраќајот, често пати во праксата таа своја равноправност не може да ја оствари. Денеска пешаците, како најзагрозена и најнезаштитена категорија од учесниците во сообраќајот, постојано се изложени на опасност. Поаѓајќи од ваквата неповолна состојба за безбедноста на пешаците и со цел таа да се подобри, деновиве во Републикава започнува воспретно превентивна акција на патиштата по голема безбедност на пешаците и велосипедистите. Оваа акција ја организираат и во неја ќе учествуваат Републичкиот и општинските совети за безбедност на сообраќајот на патиштата, органите за внатрешни работи и нашите најмлади, пионерите и младинците кои деновиве често ќе ги среќаваме во нашите градови. Веќе 8 години во Републиката се спроведува сообраќајно-воспитната акција за поголема безбедност на пешаците и велосипедистите во сообраќајот. Резултатите од акцијата, иако не можеме однапред да ги согледаме, воопшто улагањата во делот на превентивата како резултат позитивен може да се очекува после неколку години, меѓутоа сите сме свесни дека имаме битни промени во однос на дисциплината пред се нова категорија на учесници во сообраќајот, како што се пешаците и велосипедистите. Спроведувањето на акцијата оваа година поприми пошироки димензии, затоа што се спроведува во рамките на појачаните мерки за безбедност во сообраќајот, а впрочем и 1986 година по препорака на Меѓународната организација за превентива ја прогласена за година на безбедност на сообраќајот во Европа. Конкретно за спроведувањето на акцијата во Скопје благовремено се превземени сите подготовки, координативното тело одржа своја седница, се договорени задачите и усвоена е оперативната програма. При донесувањето на програмата тежевме оваа година таа навистина да биде оперативна, во незе се конкретно прецизирани обврските на сите органи и организации. Што се е превземено за поголема безбедност на пешаците во Тетово, ќе не информира Томислав Ристовски. Конкретните мерки веќе и се видливи. Од ланската година се отпочна со уредување на некои улици во центарот на градот. Зеде обврска СИЗот за патишта да го интензивира
средувањето на патниот ред во центарот, за патеките на пешаците и велосипедистите, тротоарите, исто така се изврши ланска година крпење на одделни делови, а оваа година се приде на формирање нови тротоари, проширување на постојните, и сметам дека на тој план веќе е видливо на площадот дека се работи на средување на некои улици. Причините за лошите состојби на сообраќајниците од страна на пешаците се поради непочитувањето на сообраќајните правила и прописи со кои тие се запознали или не, но многу повеќе се осудува непочитувањето на истите правила и прописи од страна на возачите. Ова познавање возачите веќе го потврдиле со полагањето на возачкиот испит, но зато правувачот како да забораваат на пропишаното ограничување на брзината на пешачкиот премин, право на предноста, па дури и на светлосните сигнални уреди. А ваквото однесување се уште резултира со голем број жртви пешаци.